Повелев. Почитувани граѓани, колеги пратеници, господине министер, 10-ти буџет по ред, кој што го предлага владата на ВМРО-ДПМН, и она што е различно од сите предходни буџети, е само една работа, господине министер, колеги пратеници, а тоа е дека овој пат се надминавте и го предложивте историски најголемиот буџет од 3,2 милиарди евра за 2016 година. Се друго останува исто. Ако сте го слушале експозето на министерот за финансии во 2011, 12, 13, 14, 15, па и ова за 16 година, ќе видите исто. Ќе направиме, ќе изградиме, ќе дотераме, ќе покачиме, ќе оствариме. И по тоа ќе, кога ќе подлечете црта, имате најсиромашна земја во Европа, имате најсиромашни граѓани, имате животен стандард како во Африка. Господине министер, нели ви се досади да промашувате во проекциите? Апсолутно во изминативе 10 години еднаш како влада не се одваживте да направите проекција која е блиска до реалноста и која што ќе значи една основна работа. Да имаме реален буџет, остварлив и за граѓаните, и за стопанството во Република Македонија. Овде ги имам проекциите од 2008 година, толку ги има на вашата веб страна податоците, и замислете, господине министер, сте успеале приближно да бидете само еднаш. Од 2008 до сега во вашите проекции за растот на бруто домашниот производ. И мислам дека ова промашување кое што го правите со проекциите е систематски и намерно. Предвидувате повисок раст на бруто домашниот производ со една цел, да буџетот биде поголем, да соберете повеќе пари, да може повеќе пари да потрошите. И при тоа што е најжално, овој парламент, ова владеачко мнозинство ви ги верификува сите овие погрешни проекции. И тоа, колеги пратеници, знаете што значи? Ги задолжувате граѓаните на Република Македонија. И при тоа не ви трепнува око за тоа што го правите во изминативе 10 години. Многу ме подсеќате на еден скетч кој што беше во времето кога Ванчо Петрушевски, Гоце Тодоровски и Ѓокица Лукаревски беа на малите екрани. Имаше таму еден скетч со нив, господине министер, колеги пратеници, во кој што беше договорено да Гоце Тодоровски, како учесник во квизот, ги знае сите прашања, прашањата да бидат лесни, а Ѓокица Лукаревски во жирито, ако сгреши нешто Гоце Тодоровски, да го исправи. И сега, кои прашања да му ги смислат? И најважното прашање, првото му е, каква боја на капата имала црвен капа. И Гоце Тодоровски, замислете, вика, жолто. И водителот му вика, господин, ај размислете уште еднаш, каква е боја на црвен капа, има бојата жолто. Жирито вика, точен е одговорот. И кога после ја зима наградата, а наградата, замислете, беше едно чоколадо. Е така вие правите со проекциите за буџетот за 2016 година. Си играте мајтап со граѓаните во Република Македонија. Само за да можете да си потрошите со поголемо чоколадо кое што граѓаните не можат да го платат. Исто се однесува и за буџетот за 2016, господине министер. Основите на кои што го планирате буџетот, дека ќе се оствари веќе во 2015 година, ви се нарушени. И сами гледате дека стапката на раст која што сте ја проектирале
не се остварува оваа година. Проектиравте 4%, се намали на 3,5%, сега Народна банка и другите институции ви велат 3,2%. Сакам да ве прашам, бидејќи стално едно од главните прашања на овие дебати е токму ова. Како, господине министер, вие никако не може да се усогласите со светските финансиски институции, па еве и со Народна банка во проекциите на растот на БДП? Зошто? Зошто ви смета да прифатите проекцијата на Народна банка, на Светска банка, на ММФ, на ЕБОР? Исто, тие предвидуваат 3 до 3,5% раст. Вие велите не, ќе биде 4%. Зошто ви е потребно такво промашување на овие проекции во трошењето на парите на граѓаните? Почитувани граѓани, да немате илузија, буџетот за 2016 година не е ништо друго, туку буџет за нови долгови во македонските граѓани и македонското стопанство. За наредната година владата планира да ве задолжи за нови нето 300 милиони евра. Ако на ова се додадат и кредитите кои што ги земавме од 200 милиони евра, тоа се 500 милиони евра. Господине Ставрски, не кажавте ништо ниту за евроврзицата од 500 милиони евра која што планирате да ја издадете. Нето долгови, почитувани граѓани, од 500 милиони евра. Ова ќе го плаќаме сите ние. Знаете што е проблемот, господине Ставрски, тука? Што она што го кажавте дека јавниот долг е 43,9%, е неточен податок. Вие имате методологија на пресметка на јавниот долг која што е различна од она што се применува во меѓународните финансиски институции. Го криете долгот на јавните предпријатија, го криете долгот на акционерските друштва во државна собственост. Не кажавте овде од говорница колку должи ОХИС, колку должи ЕМО, колку должи Еврокомпозит, колку должи фабриката за шински возила Колска од Велес, колку должи македонски шуми, колку должи македонски железници, колку должи македонски транспорт. Кажете колку должат македонските општини. Кај се тие долгови? Каде се тие долгови? Ги нема, господине министр. Вие имате методологија за јавен долг која што само вас ви одговара и не е споредлива со меѓународните институции. Овој долг не е реален. Во овој момент јавниот долг на Република Македонија е околу 50% од бруто домашниот производ. И тоа е реалност. А после овој плафон, веќе ако продолжи ова ниво на задолжување, Република Македонија ќе не може, не дај Боже, да се справи со некоја екстремна ситуација, бидејќи владата ќе ја презадолжи Република Македонија. И затоа овие податоци кои што ги кажувате овде околу јавниот долг навистина се нереални. Впрочем, еве ви го извештајот на Европската комисија. Знаете што пише? Владата троши повеќе од што може. Сега не го вика тоа СДСМ, иако ние го зборуваме 8-9 години наназад, ви го кажува Европска комисија. При тоа се кажува дека долгот на општата влада се уште е релативно умерен, но континуирано се зголемува од 2008 година. Голема опасност се скриените задолжувања. Она што ви го зборувам. Зошто ги криете долговите на институциите каде што владата ги води и каде што владата е доминантен собственик? Сега ви сакал, господине министер, да се вратиме на она што се фалевте дека ќе биде мотор на развојот на буџетот за 2016 година. Ајде да зборуваме малку за странските инвестиции.
Во овој момент во Република Македонија рековте дека во странските инвестиции има вработено 15.500 граѓани, ако ве разбрав добро. Може ли да ми кажете, господине Ставрески, колку чиди за овие 15.500 вработени едно работно место со субвенциите што ги дава владата? Колку чини? По сите ослободувања, дали е исплатливо или не е исплатлива државната помош која што ја давате на странските инвеститори? 15.500 работници рековте дека работат. Од вас бараме едноставен податок. Колку чини државната помош за странските инвеститори или, ако имате податок, за едно работно место во еден странски инвеститор? Па да споредиме со бенефитите што ги има Република Македонија во однос на придобивките од овие странски инвестиции. Иначе, господине министер, Република Македонија, за жал, иако имате интензивна кампања за привлекување на странски инвеститори, иако годишно трошите по 12 милиони евра за маркетинг, иако имате странски промотори, иако организирате роуд шоа, Република Македонија е на последно место во регионот по привлекување на странски инвеститори, и тоа сакате, споредувајте го според процентот бруто домашниот производ или по глава на жител во Република Македонија. Што се однесува до другите работи и области кои што сакате да ги промовирате во Република Македонија. Еве, господине Ставрески, го прифаќаме предизвикот да зборуваме за здравството во Република Македонија. Кажавте дека сте зголемиле буџетите на здравството за 1.100.000.000 денари. Кој е ефектот, колеги пратеници, од ваквата политика на владата во здравството? Еве ви една слика која збори за сите инвестиции во здравството. Македонија со најголема смртност на новороденчиња во Европа. Ова ли е успешно здравство? За воа ли ги трошиме парите? Дали сега е работала за смеење? Ако е толку успешно здравството, еве ви уште една. Новороденчињата умираат од сепса. Бројот од лани веќе надминат. Докторите работат во војни услови. Место мантили треба да носат панцири за да одат да својата работа. Тоа се политиките кои што владата ги промовира во делот на здравството. Знам дека не е добра темата и дека е тешка за сите за слушање, но тоа на крајот на криштата е реалниот ефект од ова 10 годишно трошење на буџетот и снимените реклами за силната успешност на политиките на владата во здравството. Да имате најголема смртност на новороденчиња во Европа. Понатакај, господине Ставрески, не слушнавме ништо како ќе го намалите дефицитот во фондот за пензијско инвалидско осигурување. Почитувани граѓани, владата ќе продолжи пензиите да ви ги исплаќа на кредит. Но тој кредит може би вие нема да го враќате. Ќе го враќаат вашите деца, вашите внуци, вашите правнуци. Во моментов за 2016 година за трансфери до фондот за пензијско инвалидско осигурување се предвидени неверојатни 420 милиони евра. 7 пензии владата ги исплаќа на кредит. И ова ќе го зборувам секогаш, а вие, господине министер, ниту еднаш не кажавте како ќе го намалите дефицитот во фондот за пензијско инвалидско осигурување. До кога мислите само заради гласови да се додворувате на пензионерите и да взимате
кредити за да ги исплатите пензиите. Што се однесува до другите граѓани во Република Македонија, тие за жал ќе продолжат да живеат тешко како и досега. Ќе расте бројот на граѓани со блокирани сметки. Ќе се кријат луѓето дома од извршители, адвокати, инкасанти, затоа што не можат да се ги платат сметките, бидејќи платата е мала, а невработеността е многу голема. Што се однесува, господине министер, за невработеност, сакам да ви укажам на една работа во која што повторно не можеме да се согласиме. Невработеността во Република Македонија останува на историски највисоко ниво во регионот. И она што посебно загрижува, тоа е дека Македонија е лидер со најголем број на млади луѓе без работа. Вие овие статистики не ги кажавте при презентирањето на буџетот за 2016 година. И затоа, господине министер, опозицијата нема да го поддржи буџетот за 2016 година. Затоа што буџетот, колеги претеници, за 2016 година е расипнички, недомакински, нереален, неразвоен. Ова е буџет за тажна сегашност и уништена иднина на Република Македонија. Ова е буџет за нови долгови на граѓаните на Република Македонија. Ова е буџет за ново иселување на младите луѓе од Република Македонија. Ова е буџет за нови фасади и светли реклами во владата на Република Македонија, а темни домови на граѓаните на Република Македонија. Ова е буџет во кој што граѓаните ќе имаат помалку пари, владата ќе се луксузира со мерцедеси од 600.000 евра. Ова е буџет во кој што сите ние ќе дадеме повеќе пари во буџетот, владата ќе ни врати со повеќе казни за граѓаните и за фирмите. Ова е буџет во кој што секој ќе биде задолжен со нови 150 евра оваа година на Република Македонија граѓани. На крајот на кризата, ова е буџет не за развој, туку обид за обстанок на владата на Република Македонија. Кажете ми една земја во светот која што се развила со градење на споменици, фонтани, врби, панорамски тркала. Кажете една земја која што е сиромашна како Република Македонија, која што троши 650 милиони евра за проектот Скопје 2014. На крајот на кристата, колеги претеници, живееме во иста земја. Вие или се правите дека не ја гледате реалноста, или се обидувате да ги манипулирате граѓаните. Веројатно е ова второто. Овој буџет од 3,2 милиарди евра на крајот на кришната е најнетранспарентниот буџет кој што оваа влада ќе го донесе, а ова собрание ќе го поддржи. Во буџетот не се знае голем дел од парите каде ќе се потрошат. И затоа политиките на владата и во 2016 година ќе донесат само нова сиромаштија, нова беда, помал животен стандард, блокирани сметки, луѓе без работа и навистина на крајот на кришната не знам со која совест некој би гласал ваков буџет за 2016 година. Ние како опозиција остро се спротиставуваме на ова нереално проектирање, на ова нереално трошење, на ова енормно задолжување на граѓаните на Република Македонија. Впрочем, досега политиките на владата не донесоа ништо ново во оваа земја. За жал, и наредната година ќе се повтори истата слика, и за жал, кога ќе дојде ребалансот или наредниот буџет, само ќе констатираме 2016 година
е уште едно промашување на оваа влада. Се надевам последно. Благодарам.